Драмското студио Годо, кое работи во состав на Мултикултурниот центар за фолклор и култура Кочани, синоќа ја прикажа најновата театарска премиера за оваа театарска сезона. Пред поголем број љубители на театарската уметност беше прикажана претставата „Осум жени“ на текст од Лора Камингам, а во режија на Кристина Атанасова Арсова. Станува збор за една крими претстава која што во себе носи многу интересни заплети и расплети и станува збор за осум жени кои што се наоѓаат во еден дом и внатре може да се видат сите нивни турбуленции. Би сакала да им се заблагодарам на сите учесници во претставата, се разбира, затоа што, не знам, јас сега имам трема на 5 минути пред почнување. Но сепак горда сум на нив што постојат во мојот живот, затоа што некако ова ме исполнува, се разбира, и нив ги исполнува и така нашите енергии се сплотуваат и доаѓа до еден ваков убав проект. Тоа е што би сакала да кажам за премиерата. Се разбира, утре, петок и сабота имаме репризи во 20 часот во Мултикултурниот центар на истата претстава. Пред 10 дена имавме исто така премиера на „Вонредна состојба“, така да овие две претстави влегоа официјално во конкуренција да играат на Корифеи, вториот алтернативен фестивал во Колашин во Црна Гора, од 5 до 10 август престојуваме таму на тој фестивал со овие две претстави и со овие прекрасни, се разбира, актери кои што учествуваат во овие две претстави. Би сакала да ја поканам публиката, доколку не е во можност вечерва да не погледне, тоа да го направи утре и затутре. Ви благодарам. Инаку, Драмското студио Годо деновиве ја прикажа и првата премиера за оваа театарска сезона, претставата „Вонредна состојба“, која доживеа и неколку репризи меѓу љубителите на театарската уметност од Кочани. Од наесен се најавуваат нови драмски проекти на ова